Почитувани, Венко Филипче за 7 години власт на СДС, очигледно во фокусот му биле само работи од негов личен интерес и интерес на неколкумина негови другари. А главните сделки ги планирал со менторот Заев. Една од нив е и идејата, поточно планот, да ја преземат клиничката болница Жан Митрев. Случај кој се актуализираше по недоамнешната изјава и потврда за ова од доктор Жан Митрев. Шемата, како во сите случаи, така и во овој, се користење на исти нивни техники: изнуда, притисоци, влијание во судски постапки, како што и му нуделе на Митрев. Очигледно, планот за преземање на приватната болница не им поминал, што е добро, затоа што практично тоа ќе значело дека си ги приватизираат парите на граѓаните за нивни цели. Филипче, дека имал добро подготвен план, говори еден клучен факт, а тоа е зголемувањето на сумата од ФЗО која се префрла на болницата. Сумата во 2020 година достигнала околу 11 милиони евра, што е скоро дупла за разлика од сумата одвоена за болницата во 2015 година. Тоа е класичен план за присвојување на пари на граѓаните за лична корист или приватизирање на народни пари. Филипче е должен на граѓаните да им одговори дали навистина имал за цел со преземање на клиничката болница Жан Митрев да си ја приватизира за лична корист пари од народот. Исто така, јавното обвинителство несомнено да го истражи случајот со клиничката болница Жан Митрев. Граѓаните заслужуваат одговори, а ВМРО-ДПМНЕ продолжува посветено да работи за интересите на народот.